ден, госпоѓа Шенка. Навистина ми е чест и задоволство што денеска ќе направиме едно мало интервју со вас. Како сте? Добро сум, се уште се чудам што барам во ексклузив. Ама таква сум атерџика да не одбием, некогаш и одбивам, ама ај, викам нема да ме разберат луѓето зошто не. Оти мислам дека не сум ништо ексклузивно за да бидам во ексклузив. Меѓутоа вие сте еве кога веќе дојдов, да видиме што ексклузивно ќе излезе од ова. Меѓутоа вие сте дел од оние актери со кои што јас растеа многу генерации со македонските приказни. Како вие се присетувате, со каква емоција на тоа време? Тоа време можам да кажам за мене не престана. Затоа и не можам некој посебен однос да имам точно кон тоа време, затоа што до предминатата година редовно снимав приказни, ги пишував, работев. Тука е мајсторот. Тука е мајсторот, како не е тука, муштери, ке повелете, влезете. Имаме злато, сребро, килибатор. Викни го. Кога зборуваме за оние години за старите народни приказни со кои што јас растев, со кого од таа актерска фела денеска знаете да се слушнете, да испиете можеби кафе? За жал сум многу малку. Многу малку остана, за жал. Уште Гоце го имаме од постарите зборувам. Со кого никогаш не сме пиеле заедно кафе, иако толку години сме работеле заедно. Се слушаме од време на време, Ванчо отиде, Ѓорѓе отиде, Анче отиде, многу отидоа и ме чекаат там. Не, ние нема да ве даваме не, барем за брзо. Го споменавте господинот Ѓорѓи. Како вие се запознавте со него? Како се роди таа љубов за која што сведочевме сите? И преку приказните, и преку вашиот приватен живот. Па не може да се каже сега да биде тоа нешто романтично и ексклузивно. Не беше тоа на прв поглед, не беше тоа леле колку те сакам. Беше тоа по можеби дружење од цела година, кај што бевме. Јас веќе работев во театар, кој кога дојде, едноставно се дружевме цела година. Излегувавме заедно, мислам, не сами двајцата, цело друштво таму што бевме млади и некако дојде само по себе. Вчера на социјалните мрежи се појавија фотографија на кој господинот Ѓорѓи е во улогата на крал, бидејќи вчера му беше неговиот роденден. Дали направивте нешто посебно на тој ден? Дали години наназад правите нешто посебно вие со вашите деца? Направив нешто посебно вчера, а тоа е што прв пат после толку години на неговиот роденден не му отидов на гроб. Секоја година, секогаш одам, без обзир што одам редовно, прв пат не отидов, а и ми остана нејасно дали сгрешив или не, затоа што ќе ги погледнам таму сликите и кога ќе речам дека му е роден ден, и кога ќе се речам, денеска се вика среќен роден ден. Што да му кажам кога ќе отидам? Среќен роден ден? Ако бил среќен, ќе отидеш или толку многу рано и непотребно. И затоа, мислам, не отидов свесно, затоа што не ја видов смислата на сето тоа, после толку години. Знаете ли понекогаш кога ќе ви најдедат вака емоции, да си пуштите приказни, да го погледнете, да видите како вие некогаш заедно глумевте? Не. Не. Дури и кога ќе ги видам на телевизија, старите приказни што ги пуштаат, јас не ги гледам, не можам да гледам, не можам. Тоа е толку жив. Во приказните е толку жив, затоа што беше нешто посебно, нешто неверојатно посебно, нешто што се родило да биде глумец, нешто што може би единствено тој го разбираше народното творештво и имаше посебен приот во глумата кога се во прашање приказни. Сега да се извинувам. Да ве навратам низ времето, ајде на некој малку поведри теми. Дали постои некоја анекдота од снимањето која што за цел живот ќе ја паметите и секогаш знаете да ја раскажете?
Да ви кажам право, мој недостаток е, ова ќе биде анекдота, мој недостаток е што јас не знам да ги раскажувам тие работи на вистински начин. Колку ги следите младите актери на страна од пејачите? Колку ги следите нивните кариери, одите во театар, може би? За жал, многу ретко одам во театар. Нема каде да ги следиме, освен, еве, фала му на Бога, нешто тоа преспати и мене. Мене ми се допаѓа. Не можам да кажам, мило ми е што се сигурни, самоуверени, мило ми е што театарот има се уште публика и така да продолжат, дај Боже, секој во свое време да си го каже своето.